Најавата за помалку пари во општинските буџети за наредната година го активира Синдикатот за образование и наука СОНК. Во прашање се доведуваат потпишаните колективни договори за редовен прилив на пари за детска заштита и образование. Со оглед на тоа што во 2024 година планирано е буџетите за финансирање на локалните самоуправи да се намалат, тоа значи дека дејноста детска заштита и образование, нивните буџети знатно ќе се намалат, сервисирањето по основ на колективни договори ќе биде под знак прашање. Оваа непријатна вест е причината зошто денеска СОНК е дел од работниот состанок на Заедницата на локални самоуправи ЗЕЛС. Од таа причина ние мораме да изнајдеме взаемни прифатливи решенија на ниво на ЗЕЛС и СОНК, со кои што ќе се надминат отворените прашања. Се разбира, тука не смееме да ја заборавиме и централната власт, буџетирањето од централната власт, кој што се чини дека неизбежно ќе мора да има корекции во формулата за финансирање и потребните средства кои што треба да се сервисираат кон локалната власт и кон корисниците, а тоа се училиштата и градинките, како и културните установи кои што се на локално ниво, да се финансираат и да овие институции функционираат без никакви посериозни проблеми. Таа причина, мислам дека ние како СОНК сме конструктивни, имаме разбирање за дадените ситуации, меѓутоа сѐ она што е пропишано согласно закон и колективен договор ќе мора да се испочитува.